89-годишна Скопјанка е најстариот пациент во Македонија која се излекувала од коронавирус. Таа живее во старичкиот дом Мајка Тереза повеќе од 20 години. Пред Великден имала температура и веднаш пријавила. Тестот покажал дека жената е позитивна на вирусот. Ликот не го покажа, но со апел да се слушне нејзината порака. Не се криите, веднаш кажете, само така ќе се спасите. Едно 10-11 дена колку бев, не знам. И сега се осеќам многу добро. Немав проблеми. Нити кашлав, нити ни гушење имав, ништо немав. Треба да кажа дека болни се или температура имаат, или нешто осеќаат на дишење што било. Го поминав фино. Сега се осеќам многу добро. Добро ми е. Ви реков, персоналот е многу добар. Од установата вела дека овој кај нив бил единствениот случај. Немало посети од блиски, а може да се заразило од некого кој немал симптоми. Веднаш биле направени тестирања и покажало дека сите се негативни. По 14-дневниот престој на корисничката во го 8 септември, таа се врати без никакви симптоми и беше во изолирана соба уште 14 дена после тоа. Немаше ниту еден, иако знаеме дека периодот помеѓу март и април се време на пролетни на сезонски настинки, можно е во тој период да дојде до одредени покачувања на температурите, па тоа не наведено уште на тројца, четворица корисници да го провериме, односно да го направиме тестот за ковид. Ние посета немаме од почетокот на март. Од самиот крај на февруари, почетокот на март, немаме посети. Во Европа, најмногу од починатите повеќе од половина се заболени од старичките домови. Например, во Велика Британија се над 20.000. Во Македонија, во првиот бран на COVID-19, вкупно во сите објекти беа регистрирани еден вработен и тројца пациенти. Од гериатриската болница вела дека строго ги следат сите препораки. Само на тој начин бројката на болни не се зголемила.